Четвртоодделенци од Основното училиште „Димката Ангелов Габерот“ од Кавадарци денеска ја посетија Локална самоуправа. Беа примени од градоначалникот Александар Панов. Поставија бројни прашања од надлежноста на првиот човек на општината. Посетата беше дел од наставата по предметот Општество. Учениците, меѓу другото, се интересираа дали е тешко да се биде градоначалник, кое образование треба да се има за да се стане градоначалник, но и за решавањето на проблемите кои се под директна надлежност на градоначалникот. Денешната посета ја искористија да влезат и во градоначалничкиот кабинет. Ние фактички го продолжуваме она што беше пракса до сега, да децата во рамките на остварувањето на нивната наставна програма да имаат и практична настава, односно да дојдат во локалната самоуправа и да научат нешто повеќе од она што го пишува во нивните книги. Тоа го почнавме со други училишта, денес на ред беа учениците од четврто одделение при Основното општинско училиште „Димката Ангелов Габерот“ од Кавадарци. И морам, како и секогаш, да кажам дека навистина се чувствувам пријатно кога се во прашање овие млади деца, деца кои што се желни за наука, односно желни за нови информации. И навистина, како и секогаш, прашањата покрај тоа што се повторуваат, има и некои нови прашања кои што навистина фасцинираат и кои што се гледа дека не се диригирани прашања од нивните наставници, туку децата сами му текнуваат.